Очекувам прво од меѓународната заедница да ја заштити својата инвестиција. Бидејќи тоа им го велам и нив. На Балканот најтешко дилема била секогаш дали мултиетнички држави може да постојат. Таков е теренот лош. И меѓународната заедница има испробано два модела, алтернативни, дејтонски и охридски. Дејтонскиот е на територијални повеќе решенија, дејтонскиот е на нетериторијални решенија, охридскиот, нашиот, туку на интеграција, унитарна држава и децентрализација и еднаквост преку Охрид. Е, сега, јас им велам на меѓународната заедница, се покажа ли нашиот модел како најуспешен? Се покажа ли како најфункционален? Нетериторијалниот. Се покажа ли како модел за Србија, за Косово, за Босна? Ако оваа инвестиција се покаже дека не е успешна, што е алтернативата? Вакуум во политиката нема, пендулумот оди кон Дејтон. И сега што треба ние? Да разговараме за дејтонизација на државата.